повикаме на одговорност. Мора да ги повикаме на одговорност пред се институциите. Министерство за животна средина, Здравство. Министерство за здравство, инспекторатите за животна средина. Јас не знам како функционираат општините, ниту администрацијата, меѓутоа мора да има институции. Нема ги. Каде се тие луѓе? Да се појават. Не, има такви институции, меѓутоа ние ги плаќаме, меѓутоа тие не си ја вршат работата. Немој да зборите дека се заспани. Ако се заспани, треба да ги разбудиме. Секој од нас, можеби не секој, меѓутоа верувам дека овде има луѓе кои знаат, луѓе кои работат на тие места. Министерство за животна средина. Се плашат! Од што се плашат? Од власта. Од власта се плашат. Од власта. Кај се инспекторките? Каде се инспекторите, кај се инспекторките? Ние ќе ги преплашиме. Ќе ги преплашиме вака. Тука да дадат одговор. Тука да дадат одговор, да ни дадат. Еве вака сега, јас трет, четврт ден го пратам овој настан. Не сум од оваа општина, меѓутоа нормално, јас сум скопјанец, го дишам тоа што ќе падне од таа, не знам, фабрика за кабли некаде. Знаете ли како се вика министерот за животна средина на Македонија? Нема име, дека не Изет Меджети, господинот Изет Меджети е министер за животна средина. Ова е во негов домен. Да дојде да се обрати. Да дојде да разговара со нас, да не чуе, да ни каже што мисли, што прават неговите луѓе. Секоја општина поголема, верувам дека има некаква инспекциска служба за Тие треба да бидеме инспекцијата. Мора да ги најдеме тие луѓе по име и по презиме и да побараме одговорност од нив. Со име и со презиме. Кој е тој човек што е одговорен во, да речеме, во општина Аеродром? Манипулатор, кој е? Ама мора да се најде, нема манипулатор. Име и презиме. Манипулатор. Елена Гешовска.